Господине председателе, јас уште еднаш ќе ги прочитам имињата на луѓето кои јуначки ставија подпис на една идиотштина која се вика воведување на цензура во Република Македонија, работа апсолутно забранета сустав. И кога упорно вчера тврдевме дека министерот Ивановски лаже, лаже и уште еднаш лаже, дека овој закон треба да ја гарантира слободата на медиумите. Ова ли е членот кој ќе ја гарантира слободата на медиумите? Срам да ви е. Срам да ви е. Уништувате со еден подпис нешто што 20 години во оваа држава се обидуваме да го изградиме. Да гарантираме луѓето да можат слободно да мислат, да пишуваат и да имат свој став за сите прашања во оваа Република Македонија. И тоа до сега можеше. Можеше, дур на власт во оваа држава не дојде Никола Груевски и неговата бугумента. И за жал на овој ист писок се имињата на Неджати Јакупи, Хайрула Мисини и уште една колешко дуј. Колку да не бидете сами. За жал и за нивна срамота. А вие овде продавате приказни дека станува збор за оправање на слободата на медиумите во државата. Е, тешко и на оваа држава со оваква слобода. Тешко и на вас. Ве утре ќе треба да излезете на улица. Ќе ве препознаваат како луѓе кои формално му дале амин на министерот да го прифати овој закон. Со кој образ идете у своите места, градови? Абе, каква иднина им ставате на вашите деца? Може утре ќе бидат новинари. Може некој од нив ќе посака да биде новинар, бе, луѓе. И ќе му дозволите на некој кој ќе дојде дефинитивно после оваа власт. Вашето дете. Да го затвори. Да го затвори. Само затоа што не мисли како таа власт идна. Да му го направи истото што оваа власт му го направи на Кежаровски. Абе го затворите човекот за текст објавен пред 5 години. И уште го држите во затвор. Во притвор, пардон, уште не е во затвор. Да е затвор е друга работа, завршена судска постапка. Вие го држите во притвор. Зашто? Да не влија на сведоци. Да не го повтори делото или да не избега од државата. Не, пријатели, го држите за да дознаете, да не се дознаат многу други работи. Многу работи, да почнеме од сметките за патарини. Срамот. И колешката Марија, која порано работеше во медиуми, вика тоа секе се случува во постапка. Се разбира. И Кежаровски е затворен во постапка. И Любе Бошковски е затворен во постапка. И Ајден е затворена во постапка. Ама постапка која ја диктира Никола Груевски, ја спроведуваат послушниците судии. И затоа имате вакво судство во државата. Која можете да го наречете како сакате, ама не е независно и не е судство. И вие овде, наводно, преку, како го нарекува колегата Макрадули, трик, мислите дека ова можете да ја го продадете на македонската јавност. Јас се согласувам со вас. Да, ова ќе помине. Кај вашите гласачи. Затоа што тие не вклучуваат мозок. Апсолутно не вклучуваат мозок. Најубаво. Ве молам, ве молам. Овие цензори да ги замолчите. Чекај, Сафет, Сафет. А ти има право на реплика. Сафет, те молам. Сафет, Сафет. Ве молам, имате право на реплика. Сафет, така е. Не вклучуваат мозок. Ве молам, колеги пратеници. Ве молам, колеги пратеници. Да му дозволиме на колегата. Не вклучуваат мозок. Сафет. Тоа го повторам. Сафет. Сафет, држи се, не. Ве молам.
Ве молам, колеги, да се држиме до достоинството и ве молам... Точно пола Македонија нема мозок. Точно половина Македонија нема мозок. Сега за сега. Ама кога ќе види, кога ќе видат тие луѓе, дека на Валентина скулпторката се и плакеле шетања 57 пати до Фиренца и дека тоа ги коштало 1.500.000 евра, ќе разбера дека грешеле. Кога ќе видат дека за тие пари се може да направите 3 школи во оваа држава, ќе видат на кого ќе го дадат следниот глас. Кога ќе видат дека премиерот Никола Груевски потрошил десетици милиони на патување ни светот за да се оствари својата младешка желба, без никаков резултат по оваа држава, ќе размислат за кого ќе гласат. Тоа што не вклучувале мозок досега и што ви верувале, не значи дека нема да го свртат грбот. Цукрев, со вас, цензоре, можам да разговарам само поинако. Ве молам. Да е така, жетоните да не му... Ве молам. Дозволете, збориме за закон. И вчера ви реков, многу по-чесно е целата работа што сега ја формализирате во овој закон со некаков совет на агенцијата, да ја прекрстите онака како што треба вистински да гласи тој закон. Центар за лаги и комуникации на ВМРО-ДПМН. Дајте му бре на господинот Илија Димовски и формално право, законско право да го прави тоа што го прави и без закон и да завршиме работа. И вие задоволни, почесни многу од ова што сега сте, многу почесни, затоа што го лажете народот, ова е класична лага, затоа што го лажете светот, бре луѓе, се обидувате да го излажете светот. И вчера ви кажа, јас знам зошто тоа го правите. Секој режим во природата има обид за апсолутна контрола на се што се случува во државата. И тоа е свойствено на сите режими. На Чаушеску, на Милошевич, на Ким Ил Сунг, па и на Никола Груевски. Тоа е дефиниција за режим. Но тоа треба честно да го кажете. Не очекувајте дека од луѓето, од граѓаните на Република Македонија ќе добиете аплауз за оваа работа. Нема да го добиете. Е, нема овој пат да го добиете, убеден сум, ни од печатените медиуми, ни од медиумите во оваа држава. Ни од ниту еден новинар во оваа држава. Освен тројцата, четворица. Ама, пак и ви повторам уште нешто. Секој закон што го носите сега, утре може да важи за вас. И ќе важи, бар некое време. Ама и друго ви кажав. Кога ќе се смени власта во оваа држава, вакви фашизоидни закони, ќе бидат експресно сменети. Ке се донесат вистински, демократски закони, во кои дури и вие, и покрај сите злосторства што му го направите на овој народ, трошејки ги во стилот на француските кралеви, безмилосно нивните пари, ке можете да кажете зошто тоа сте го правиле. Сега никој од вас не знае зошто тоа го прави. Тоа не е ваша работа. Вие сте тука само за да климате со глава. И да не размислувате, прашање е за дел од вас, дали воопшто размислуваат, или е доволно само некој да ви подметне текст и да го подпишат. Ама тоа не ви служи на чест. Така не се освојува слобода. Така не се освојува слобода, така не се гарантира слобода. И сега, колегите новинари, и ако имале грам дилема, зошто овој закон вака, на сила, не бирајки средства, со лаги, со подметнувања, се настојува да се донесе,
Сега на сите им е јасно. Никола Груевски и ова власт нема да дозволат ни запирка да стои во било кој текст каде што тие мислат дека не треба да стои. И ќе имате нови апсење на новинари, и ќе имате нови илустрации, и ќе имате се и се што во оваа држава. Е тоа, моите поранешни и сегашни колеги новинари, веќе не можат да го скријат. Доброволното робство, во кое најголем дел од нив влегоа под изговор дека што да се прави, мора од нешто да се живее, веќе не важи. Веќе не смее да важи. Веќе не смее да важи. Затоа што и тие 200-250 евра со воља на пастирот ќе можат да ги загубат, освен тоа, ќе можат да завршат затвор. Со одлука на директор на Агенцијата за аудиовизуелни услуги. Јадна е оваа земја која на овој начин се бори за својата европска едина. Јадна, ама уште појадни и победни се оние кои тоа го подржуваат, па дури ставаат подпис под вакви фашизоидни закони со кои се воведува апсолутна цензура за сите оние кои не мислат како Никола Груевски. Ке се срамиш тук леп некој ден, ако имаш ошто. На говорот на пратеникот Сафет Бишев за реплика се пријави пратеничката Марија Рашковска. Повелете, Марија. Бишевац, еве јас вас ве почитувам. Вие можете да се потрудите да не навредувате колку сакате, ама можете само да се потрудите, не и да не навредите. Меѓутоа, вие рековте дека гласачите на ВМРО ДПМН не го вклучуваат мозокот. И со тоа навредивте близу половина милион граѓани на оваа држава. Кога веќе два дена овде зборувате за чест со полна уста, јас мислам дека е честно од ваша страна сега да им се извините на граѓаните. Благодарам. Контрареплика, една минута само чете за мене. Не, не, види. Не, не, Сафе, две минути, на говорот две минути имаше повеќе. Повеќе. А, окей, добро, добро. Не се кирајте, не сум ја проблем. Не збор, колешке Марија, за законот и за ова што го правите. Ни збор, не демонтирате. Знам и зашто. Немате што да демонтирате. Дозволете? Дозволете? Имате. Имате многу. Имате многу да се правдате. И треба да се правдате. Второ, тоа што ме почитувате вие, не е случајно. 20 години работев во професија и во, на крајот, во една телевизија која беше најгледана, највлијателна, најпрофесионална, најпрофесионална и која само затоа ја уништивте. Ја уништивте. Ја уништивте. За ваше незнаење, за ваше незнаење, господјо, еден Јошка Фишер беше новинар. Али вие толку разбирате. Ве молам за тишина, пратеници. Ке ми дозволите ли? Ве молам. Ќе ве замолам за тишина, ќе ве замолам. Дозволете на пратеникот. Јас немам што да се извинувам за оние што гласаат на ВМРО, за ВМРО ДПМН. На вистина немам што, зашто им се извините. Тоа е нивно право. Тие може да се гласаат за кого сакаат. Ама и моје право е да мислам тоа што го мислам за нив. Не е тоа, а, напреда е. А, бе погоди. Бе погоди. Видете, не повеќе од пола Македонија. Половина од тие што вие ги гласате, ги купувате со субвенции. Половина од тие што гласаат за вас, ги взимате на списоци. Со список ги купувате, за да добијат плата од 6000 денари. И вие со тоа се гордеете. И вчера ви кажав. Некои работи. Од кои? Со кои? Ве молам. На вистина не знам. Сафет, исто че... Нервозата кај колегите. Сафет. Колег... Сафет. На вистина не знам зашто. Вие, вторак... господјо Силвана, сте прво подпишена овој фашизоиден закон. Сафет. Тоа ке, која ке им го објасните на македонските граѓани и на вашите деца, тогаш ке можеме да разговараме. До тогаш за мене ке бидете и ке останете фашисти.